this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. Pozdrav HD community, ja sam Antonio HD i danas ќе играме прототип. Значи играме free roam, нема мисии да вршиме. Ама ако сакате ако сакате наново да почнем играта, да извршиме сите мисии, веќе имам поминато, сега ве помината, затоа е free roam. Значи ви кажам, ако сакате наново да играм, само напишете во коментарите, ќе почнем наново и од првата мисија до крај. А прво да ви раскажам приказната. Приказната е ова, да речем, човекот се вика Алекс и некој создал вирус во него. Вирусот го дава специјални мојки и сака да дознае кој му го сторил тоа. Значи сега тоа, како што видовте, овој воњи кој што го отепав, му ја земам меморијата да дознам што и кој ми го направил ова. Вирусот не знам точно како се викаше. И потоа се вирусот се размножува низ цел град, како што гледате ово црвеното е вирус кој се има размножено на повеќе места. Пред да ја поминам цела игра, скоро цел град беше заразен. Е, како што видовте, првата моќ е да се сменувам во друг. И против полицијата е Алекс, значи ви кажа затоа што тие го создале вирусот во него. Е, сега да ви покажам неколку моќи. Значи првата е оваја, може и вака. Добро. Втората е... Нема сите да ви покажам затоа што се многу. Премногу се. Со текот на, како да кажам, со текот на играта ќе видите кои се мајките, дури играм. Ова мислам дека најјак. Вау. Со полицијата, дури се тепам, ќе ги видите мајките. Ене пак, човекот ќе го земам. Сега дали да го земам. А, упс. Гледате? Сега не го гледате. Ај ќе го скипнам муви. Сега вака ќе паднам во базата. Не. Узамат. Дури се освојуваат мисиите, се освојува и се зголемува и мојките се зголемуваат и може да се вози хеликоптер, тенк и такви работи. Он ќе ме збрка полиција, готова е те. Значи една прва и најјака моќ која ми се допаѓа мене многу е ова. До сега е најјака, мислам дека е. Така. Само хеликоптера да кренам. Ќе ми дојди сега еден голем јак. Мислам дека ќе дојди, не знам. Чекај само да намавам. Вака е па добро. Друга моќ е... Значи за таква, како што искористив таа моќ, ми треба горе каде што е за, да речем, HP за животот на Алекс. Каде што е, треба да има плава линија, да почнува плавата линија, за да можам такви силни моќи да искористувам. А плавата линија се пополнува со тепање луѓе. А сега може да умрам. И затоа побрзо да најдам човек. Ајте тука. Писаат. WhatsApp. Ме брка хеликоптер. Е, сега и од овие моќи ќе ви покажам. Ова е една. Го погодив, ама не го дотепав. Ете го. Значи може да избегнам од полицијата, вака ќе ме следат со хеликоптери, ама ако се скријам, да се скријам на некој место и да се сменам во полицаец, нема да може да ме најдат, ете. Се сменам во човек обичен и се... Нема да ме најдат. Тоа кај што е мапата, десно, е тоа жолтото,
то ако се попълнува, значи полиция ме гледа и ако се попълни скрос, ме наведя полицията. Моите се проширват или апгрейднуват. И аз скрос ги имам апгрейднато. Ау. Ау. Можем и да вземам базука. Чакай да избегам. Ти ми треба човек да отепам за силата. Ти немам скоро ич. Ти ми треба. Само да избегам накратко. Я се вратам, щом си попълнам силата. Значи еве имам прилика да зачекам и како чудовища како мене што се, ама ме мразат. И тие се против мене, само да го најдам кај беше. Мислам, еве. Чекай да го... Не, само да го отепам. Тие ми даваат многу сила ако ги земам како луѓето што ги тепам. Значи скоро цела. А треба да ги земам кои ќе имат како црвено ДНК над нив. Вака. Сега ништо. Сега ти си пополна силата и можам да се вратам да се тепам со полицијата. Оваа игра долго беше очекувана од мене, јас кажував во групата YouTube Македонија, прашував, тоест кој сака да играм. Повеќето од вас рекоја да ја играм и ете сега. Извинете луѓе, одамна немав снимано геймплей, имав некоја работа. Не знам дали ќе имам доволно време да снимам вакви геймплейови, се извинувам за тоа. Мислам дека може да ги да искористам сега втората мојк, сега ќе видите. Вака. И ова е многу јака мојч, која и таа ми се допаѓа. Значи луѓе, тоа ќе биде тоа за овој геймплей. Се надам дека уживавте и се гледаме во наредното видео, ако сакате да играм уште. Peace out!